како најдобро можам да ги заштитам своите лични податоци на интернет? Агенцијата за заштита на личните податоци ги советува граѓаните да бидат внимателни кога ги споделуваат своите лични податоци на интернет. Никогаш не ги споделувајте на лица кои што не ги познавате или не ви се доволно познати. Секогаш извршете целосна проверка пред да ги одлучите да ги споделите вашите приватни информации, фотографии и снимки на интернет. На социјалните мрежи секогаш користете сложени лозинки или различни лозинки за секој профил. Често менувајте ги и доколку можете користете опцијата за проверка на автентичност во два чекори. Целосно проверувајте ја е-поштата која што ја добивате и доколку не сте 100% сигурни дека е безбедна, не ја отварајте прилози прикачани од тој испраќач, бидејќи може да сте цел на спам или фишинг напади кои што сакаат да ги добијат вашите доверливи податоци. Секогаш прочитајте ги поставките за приватност на вашите апликации и доколку бараат непотребни согласности, никогаш не ги давајте. И секогаш користете софтвер за антивирус и фаервол, т.е. заштитен ЗИД, кој што може да го заштити вашиот уред од злонамерни софтвери или хакерски напади.